Рампа за влез во паркингот и подземната гаража на станарите од зградата Грост. Освен станарите кои имаат клуч од рампата, друг не може да влезе во паркингот, но затоа пак пред рампата се паркираат возила, иако за тоа постои напишано предупредување. Од комуналното одделение во општина Битола велат дека од тоа како ќе биде уредено заедничкото земјиште на зградите кое може да биде зелена површина, двор или паркиралиште, зависи од урбаната парцела. Честопати може да се јави како затворен паркинг, односно пристап до тој паркинг, тој може да се затвори со рампа, може и да не биде со рампа. Во случајот постоечкиот детален урбанистички план за зградата Грост има решавање влез на подземни гаражи и влез на паркиралиште, кое е во функција на зградата. Поставување на рампа треба да следи со добивање на одобрение од општината со претходна согласност од МВР. Станарите веќе имале покрената постапка. Тие побараја да се постави рампа, следи процедурата на утврдување на собственост на зградата, дали тоа земјиште е во нивна собственост, значи да покажат имотен лист, или пак е добиено на долготраен закуп од државата. Во тој случај може да се јават преку управител или како и да е решено согласно закон, да побараат поставување на рампа и на таа да се добие согласност од МВР преку сообраќаен проект. Симјановска вели дека доколку не се покаже собственост, рампа нема да може да постои.